Снима? Снима, колега? Да. Тоа е кога соработуваат колегите, се оди како подмачкано. Добар ден, драги гледачи. Еве ни повторно со нашата емисија „Знање имање“. Во зимата бевме во една многу специфична мисија, истражувавме јети во едно подпелистерско село. Поминавме многу емисии кои што ги... Глуп си бе пред камера да врвиш? Мислам, стварно глуп си. Аре, глупо дете, бе. Да, продолжуваме понатаму. Значи, истраживме многу градови, многу села, реки, со специфична историја на тие градови, села, реки, планини. И пред некое време на Google видов за едно многу специфично село. Не специфично по својата историја, туку... Ама стварно ме нервираш, глуп си, брат. По својата специфичност, многу специфично име. Верувале или не, селото се вика Педерево. Ете, тоа се наоѓа на јужната страна од Баба Планина и ние со мојот колега Александар и екипата сме стигнати тука за да дознаеме од каде доаѓа тоа име Педерево. За вас многу смешно, а за мене многу пред се специфично. А сега ќе побараме некој од мештаните за да ни кажи дали знае од каде доаѓа тоа специфично име Педерево. Дознав, исто така на Google, дека многу иселено ова место, многу луѓе од тука заминале Австралија, Америка, Канада и така натаму. Сега последно заминале тука, имало неколку кувари заминале во Хрватска да работат, но мислам дека ќе најдеме некој за да ни каже од каде доаѓа името на ова село Педерево. Педерево е со, гледате, многу зелено во овој период, во мај. Еве еден господин. Господине, господине, добар ден. Добар ден. Ние сме од емисијата „Знање имање“. Пази да не се избодиш. Не, не, нема гајле. Јас поминав многу планини, реки, многу села и ние истражуваме од каде доаѓа името или потеклото на селото, планината и така натаму. Ете, сега сме во вашето село Педерево. Така? Така е, точно. Точно. Се наоѓаме во Педерево. Се наоѓате. Јесте. Вака сега. Како ви е името? Јас сум Давор и многу се стравам од камерите сега. Не, не, значи, како да не постои камерата? Значи, Давор, би ве замолил да ни кажете, од каде доаѓа името на вашето село Педерево? Абе, пиле, дечко, това, мислам, тие работи јас многу не ги баратам. Зашто? Значи не се занимавате со потеклото на селото? Јас сум повеќе, да ти кажам, полски човек. А, полски. Мислам, не од Полска. Полски човек, на поле работам све. Со историјата на селово, повеќе сопругава, жената се интересира. Жената? Жената моја. Е па, дали би вие би се сложиле да ја повикате вашата жена, вашата сопруга, да ни каже од каде доаѓа името на вашето село Педерево? Би, би, како не, ќе да ја зајсам тука да дојде, да... Ете, да, да. Златко! Златко! Злате! Кажи, срце.